Футсалерите на Торпедо во дуелот против Шкендија од Тетово се надминаа и му нанесоа неочекуван пораз на фаворитот со резултат 5:4. Овој натпревар се играше во рамките на третото коло во втората футсал лига на Македонија во пролетната полусезона. Публиката во спортската сала Никола Карев имаше можност да ужива во крајно драматичниот натпревар со многу пресврти и уште подраматична завршница, во која до последен момент не се знаеше конечниот исход. Сепак, кочанските футсалери стекнатата предност на почетокот на второто полувреме знаеја да ја сочуваат во финишот и да стигнат до голема победа против еден од аспирантите за првите позиции на табелата. Унипап на гостувањето во Свети Николе одигра само 1 спрема 1 со просечната, но борбена екипа на Овчеполе и не ја материализира на најдобар начин услугата што му ја направи градскиот ривал. Веќе во недела Унипап и Торпедо ќе го играат градското дерби, од кое навивачите на двата клуба очекуваат многу со оглед на последните резултати и игри кои ги прикажуваат овие две екипи.